Јавното претпријатие Камена река од Македонска Каменица го има еден од најголемите цветни паркови во Истокот. 15.000 е бројката на цвеќиња кои јавното претпријатие ги произведува во своите две цветни оранжерии во пролетната и есенската сезона. Најзастапени меѓу цвеќињата се петунијата, тагетесот и многу други цвеќиња кои го разубавуваат ликот на градот. Годишно произведуваме околу 15.000 цвеќиња, и тоа 10.000 цвеќиња во пролетниот период и 5.000 цвеќиња во есенскиот период. Од видовите во пролетниот период најмногу застапени се петунијата, газанијата, тагетисот. Овие цвеќиња ги садиме на сите зелени површини низ централното градско подрачје во Македонска Каменица, со што го разубавуваме ликот на градот, цветно декоративно го уредуваме, ги уредуваме влезовите на општина Македонска Каменица. Домаќинското работење на јавното претпријатие со изградбата на двете оранжерии им заштедува средства во висина од дури 300.000 денари. Едно цвеќе кога би чинело 30 денари, за една полусезона 10.000 цвеќиња би чинело околу 300.000 денари, така што можеме слободно да кажеме дека 300.000 денари остануваат на сметка на јавното комунално претпријатие, кои што можат да се употребат за некои дополнителни активности и некои дополнителни проекти на комуналното претпријатие во Македонска Каменица. Освен ова, јавното претпријатие во соработка со општина Македонска Каменица продолжува со реализација на проектот за поставување на урбана опрема во централното градско подрачје. Проектот со поставување на урбана опрема, клупи за седење, покрај колективните стамбени згради, продолжува и понатаму, така да ќе бидат поставени на сите места каде што досега немало клупички или биле дотраени, уништени. Инаку во изминатиот период јавното претпријатие активно работеше и на подобрување на управувањето со отпад и изгаснувањето на дивите депонии на територијата на општина Македонска Каменица, преку набавка на канти и контејнери за жителите од централното градско подрачје, како и жителите од селските средини.